По 2,5 години сметката на општина Берово е одблокирана. Доверителот, кој општината поради неплатен долг судски ја притисна до ѕид, се согласи на компромис. Склучивме договор за сервисирање на врските на 24 месечни рати и на тој начин беше даден налог од страна на доверителот АДГ Пелагонија во стечај до извршителот да блокадата биде тргната од трезорската сметка и на тој начин општината влезе во финансиска стабилност. Годинава Берово ја започна со 47,8 милиони денари долг. За раздолжување доби над 20 милиони од владата, со кои се покрија побарувањата на помалите доверители, а на сметка на акционерското друштво Пелагонија беа уплатени 11 милиони денари, но и покрај тоа, општината овде и понатаму остана должна. Што за општината значи одблокираната сметка и дали има ризик од други блокади? Блокирањето на сметката значи дека, согласно Законот за финансирање на единиците на локална самоуправа, сме веќе финансиски стабилна општина, меѓутоа морам да потенцирам дека сепак останува и понатаму ризикот, доколку не се сервисираат на време обврските преземени во договорот, значи на месечна основа и вкупно за период од 24 месеци во кој е предвидено истиот да биде целосно сервисиран, значи, повторно сега можност има одредба во договорот дека самиот договор, значи, е извршна исправа и со истиот може повторно да биде доведена во опасност или блокирање на општината и, значи, доколку истите не бидат обврски на време сервисирани. Компромисот кој Берово сега го постигна со доверителот е важно, но делумно решавање на проблемите. Во изминатите 20 години во Берово на инфраструктурен план се нема случено речиси ништо позначајно. Општината масовно се празни, а останатото население е меѓу најстарите во државата.